реално сите сакам да направам една кратка изјава овдека од отварањето, затоа што видов што се пишува по медиумите, едноставно не ми се верува, затоа што последниве неколку дена единственото нешто што го правев е гордо се движев на сега да го покажував македонското знаме, но во момент каде што ме снимаше камерата и каде што ме фотографираа, побараа да го нема македонското знаме. Делегацијата беше стварно на вистина далеко од мене и јас одлучив во момент да го фрлам знамето. Не беше од омраза затоа што јас сум горда да доаѓам од тука и затоа ми е малце бесмислено зошто се случува ова. На вистина сум тука за да претставам Македонија во најдобро светло и се надевам дека можеме да продолжиме во ова евровизиско искуство со позитива. Тука сме да уживаме, тука сме да делиме страст и се надевам дека можеме така да поминеме. Не ми беше никаква намера да навредам некој, ако го направив тоа, се извинувам, го носам знамето со мене сега дека што одам и се надевам дека можеме на вистина да поминеме со ова.